Најтешко им е на градежните работници кои со алати и градежна механизација и нови температури мора да работат на вжештениот асфалт. Алфа направи обиколка на неколку градилишта во Штип. На едно од нив точно напладне работниците завршија, а на другото продолжија да работат. Праксата покажува дека во оваа гранка најмногу се кршат работничките права. Одгласен текстилец повикаа на засилени инспекциски контроли. Инспекторатот да си биде на терен за да не имаме работа на отворено на овие пеколни температури, ова особено се како да кажам, се однесува за работниците кои што работат на отворено, односно на автопатишта, на градежни објекти и слично, работници кои што ионака се соочуваат во текот на целата година со најголем број на смрт на работно место, со најголем број на повреди на работно место, луѓе кои што се неосигурани. Минатиот месец до гласен текстилец пристигнале 15 на представки. Најбројни кои се жалеле за лошите услови во кои работат биле текстилните и градежните работници. Во некои конфекции се штедело, па поради тоа климите ретко се вклучувале. Имаме пријави дека се слошило на работници, реагирала брзата помош и слично, значи не збориме само во Штип. Еве имавме во Кочани минатата недела, минатиот топлотен брат, една фирма која што сметаше дека не треба воопшто да ги пушта климите, и имавме постојано реакции, значи доаѓала и брза помош неколку пати и слично. Освен за работните места, неколку поплаки имало и за автобуси со кои се превезуваат работниците. Клими ретко се пуштале и покрај тоа што од работа се враќаат во најжешкиот дел од денот.